со затворањето на Балканската рута во март се покажа дека Европа не може да затвори рута која што самата не е отворила. Оваа рута Балканска функционира многу години наназад. Ќе ги споменам тука извештаите на Frontex, меѓународната Европската агенција за граници, каде што во 2013 и во 2014 година се регистрирани секоја година повеќе од 30.000 преминувања преку оваа Балканска рута на државјани на трети земји кои што се надвор од Европа. Единствена нивна можност е во Грција да поднесат барање за азил и да со тоа да влезат во некој од програмите со кои што ќе можат да се пренесат понатам во некој од европските земји. Меѓутоа, легални начини не постојат за транзитирање кон Европа. Оно што нас не загрижува е тоа што голем број на лица во овој момент користат кримучари со цел да ја поминат државната граница, а со тоа се ставаат во ризик и по нивниот живот и по најразлични форми на експлоатација од страна на овие кримучари. Во Македонија бројката на барања за азил, доставени до секторот за азил, годишно се движи од 1500 до 2000 во последните 4 до 5 години. Предходно бројките беа многу мали, меѓутоа бројот на лица на кој што им е признаено правото на азил во државата е многу мал. И се движи околу 30 лица кои што од независноста, да кажеме, до денес имаат добиено статус на признаен бегалец. Лицата кои што се нерегуларни мигранти се сместуваат во прифатен центар за странци кои што се наоѓа во Газибаба. Овој центар неодамна беше објавен од страна на во извештај од страна на Amnesty International и на Human Rights Watch како дека таму има голема загриженост на овие меѓународни организации околу условите и безбедност на лицата кои што престојуваат таму. Организации од Европа доставија апликација пред Страсбург заради тоа што Република Македонија вратила 8 лица без да се почитуваат законските процедури. Каков ќе биде исходот од овој случај пред Страсбург, останува да видиме, меѓутоа секако постои голема загриженост околу овие враќања кои што се надвор од овие правни процедури.